Вечерва е Стара Нова година или Црковна Нова година, а во предвечерието на денот на Светиот Васили Велики, што за ова говорат црковните записи? Се наоѓаме во навечерието на празникот на Свети Васили Велики, а познато како кај народот и Црковна Нова година, но се го славиме и празникот Обрезание Господово. Свети Васили Велики бил архиепископ на Кесарија Кападокиска, кој долго време ја управувал својата епархија, убедувајќи ги и зачувувајќи, укрепувајќи ги луѓето во православната вера. Обрезанието Господово пак е дел кога Христос, како младенец, според јудејскиот закон, после седум дена од раѓањето, треба да дојде во храмот и да биде обрезан, да му се даде име, и бидејќи како и Бог и човек, не сакајќи да го наруши законот Мојсеев, тој благоволил како младенец да биде донесен и да биде обрезан.